Граѓанско-демократската унија предлага итно одржување на лидерска средба во Штип. Идејата е сите претседатели на локални политички ограноци да изградат заеднички став за мерките против ширењето на ковид-19 во општината. Ајде барем еднаш да ги оставиме политичките препукувања настрана, партиските интереси и сѐ што не води кон кавги и политички расправии и да се обединиме со заеднички став, кој ќе го заштитуваме пред владата во однос на мерките за борба против коронавирусот во Штип. Во исто време, од ГДУ излегоа со пофалба за предлогот на градоначалникот Благој Бочварски за целосно затворање на конфекциите за време на 80-часовната забрана за движење. Иако ние од ГДУ се залагаме за поригорозни мерки, како што е платен колективен годишен одмор на работниците од 30 дена, кои наместо во август да го искористат сега, сепак сметам дека ова е добар исчекор во правилната насока. Ако ова се случи, а ќе се случи, би било прв пат во поновата историја на Македонија на официјален празник да не работат конфекциите. И ако не друго, барем за 72 часа ќе заличиме на Германија во насока на почитување на Законот за работни односи.